А сега следуваат така наречените наши бебешки приказни. Некои велат дека токму тие се најубавата содржина во журнал. Ги гледате секој вторник и сабота, а ги подготвува нашата колешка Наташа. Некои велат и од секогаш всушност се велело дека децата се најголемо богатство. Слободно можеме да кажеме дека родителите на малата Мила се многу богати, затоа што сораѓањето на малата Мила многу ги усреќи и нив, а и се разбира нејзините три возрастни браќа и една сестра. Ајде да видиме. Во пресред на новогодишните и божитните празници, кога семејствата се собираат во топла атмосфера да го прослават заедништвото, бебешки приказни ве води на гости кај едно би се рекло специфично семејство. Јас не сметам дека нашето семејство е специфично, туку дека е вообичаено. Повеќе би кажала дека јас, кога бев дете, имав специфично семејство, затоа што бев единица, немав ни брат, ни сестра. И од мала бев голем дечар, и уште тога се шегував со татко ми дека имам или три или пет деца. Така што, веројатно, судбината си поигра со мојата желба, јас на вистина имам или три или пет деца, со тоа што имаме вкупно пет деца. Сопругот има две негови, јас имам две мои и петото е наше заедничко. Специфично може да се каже е тоа што ние како родители веќе се подготвувавме да бидеме баба и дедо. Меѓутоа станавме повторно родители на малата Мила, која сега има пет месеци. И најголемата разлика помеѓу најмалото и најголемото дете во нашето семејство, широко семејство велам, бидејќи големиот син веќе нели на студии надвор од државата е 21 година. Ако на човека му е сиромашна душата или му е сиромашна куќата, само нека се збогати со деца, веднаш и неговата душа и неговата куќа ќе бидат полни и богати. Малата Мила е сретно бебе, кој освен најстариот брат, има и 19 годишна сестра и уште 20 браќа од 17 и 15 години. Сите се надпреваруваат кој да ја земе, кој да ја чува, иако веста за незиното доаѓање на свет не ја примиле баш со воодушевување. Па реакцијата на децата беше од една во друга крајност, во смисол што најмалиот син беше воодушевен, дури велеше мамо те молам родија, јас ќе ја чувам. Додека другиот дел од децата се однесува и прилично игнорантски, затоа што, затоа што нема време за фатене или околу училиштето, меѓутоа од друга страна беа многу и предпоставувам јас, а и по нивни зборувања понатаму беа малку и не можам да кажам љубоморни или завидливи, меѓутоа може би очекуваа дека тоа место што го имат во нашите срца ќе биде превземено од нешто вакво малецко како што е ова. Додека не се случи чудо, кое што јас и го очекував, а тоа е дека практично кога ќе се роди бебето во нивните срца, нашите места ќе бидат завземени со малата Мила. И така и се случи. Например, керката, која што нормално беше, како имаше примат во срцето на татко и се плашеше дека тоа место ќе го загуби, од ненадеж кога си ја виде сестрата, сега оди во една сосема друга крајност, дури не можам да ја убедам дека не треба да си го троши својот джипрлак на купување работи за незината сестра. Едва чека да порасне, за да може на пролет да носи во некој кафич на кафе. Мила нема прилика да заплаче. Секогаш има некој околу неа да ја мази и чува, што во голема мера и го олеснило на мама Анушка подсетувањето на рутината околу одгледувањето бебе. Мила е посакувано бебе, иако многу не изненади со тоа што реши да дојде на овој свет во нашето семејство. Верувала или не, не ми беше ништо чудно, туку ми беше напротив многу драго. Бев само изненадена од околината како се тоа добро го прифати. Јас ви кажав уште на почетокот дека сум голем дечар, дека сум растена сама и во целата таа гужва многу подобро се снаоѓав, например, со неа, отколку кога бев помлада мајка на сега веќе 17 годишен син. Значи, дури си размислувам, си вела, може би ова е некоја генерална проба за нашиот внук, уште вака и така очекуваме наскоро да дојде. Дури со сопругот се шегуваме, всушност си наоѓаме и оправдување кога купуваме некои убави играчки или јалишта на Мила, дека сепак ќе ги чуваме за едните генерации. Празниците носат многу радост и прекрасна атмосфера во големо семејство како ова. Секако, не секогаш се функционирало совршено, но затоа убавите моменти се помногу бројни и подолго се паметат.
На моменти наликуваме на едно сицилијанско, италијанско семе, со каде што не се знае кој на кого, што е брат, сестра, мајка, татко, мајка и слично. Веќе се сита тие во некој се дел од своите собствените животи, многу поинтересно и дури можам да кажам и во некоја сосема друга смисла и потешко за комуницирање кога беа помали. Затоа што нормално се јавуваа конфликти и меѓу моите деца, сами меѓу себе, меѓутоа и помеѓу тие нели две различни семејства кои што треба да направат една унија. Така што имаше моменти кога тие прослави поминуваа буквално соло, значи кога сите на секого си бевме понекогаш и лути, што е нормално децата во пубертет, во адолесценција си ги менуваат своите ставови, а од друга страна имаше и моменти кога немаше, кога се бараше случај вишок да се седне на било каква прослава. Во секој случај се беше многу оригинално, позитивно. Затоа што јас и родителот на Мила, значи незиниот татко, мојот партнер супруг, се поставивме така дека кон нашите деца како делови еднакви од нашето семејство, што значи дека кога требаше за нешто да се реши или да се направи, сепак може би не директно и индиректно се консултираме со сите нив, што значи дека со сите тие деца, дали биле 4, 2 или 1 или па може би 5, треба да се поставите максимално отворено, со отворена душа, многу искрено, така што и ќе си го добиете тоа назад од нив. Во пресред на првата нова година со Мила се очекува сите заедно да се соберат околу елката и од најмалиот до најстариот член да придонесат за една навистина посебно убава прослава со Мила како центар на нивниот убав семеен свет. Јас планирам да ги повикам сите да се соберат околу тоа китање, иако тоа повторно може би ќе биде само некоја проба за идната година, кога Мила многу повеќе ќе разбира. И очекувам дека сестра е сигурно ќе се пријави да однесе Мила оваа нова година на плоштат, да го гушнете до мраз. Ова семејство дефинитивно ја потврдува изреката дека децата се најголемото богатство. Thank you.